Притисоци од професори и директори со закани за казни. Вака вчера помина обидот на тетовските средношколци да ја бойкотираат наставата и да организираат протести против аерозагадувањето. Просветните работници се заканувале со неоправдани намалено поведение, затоа и голем дел од децата останале на училишните клупи, а некои само го напуштили училиштето и заминале дома. Велат од Младинскиот образовен форум. Еден случај каде што директорка се заканувала со дополнителни неоправдани и го пријавив кај Народниот правобранител, таму ми посочија дека не може да ја примат конкретно сега пријавата, бидејќи пријавувам нешто што уште се нема случајно, меѓутоа и во текот на наредната недела, доколку има некакви реперкусии врз средношколците, ќе бидеме активни, ќе алармираме за истите. Мислам дека е погрешно од страна на надлежните и од страна на естаблишментот во државата да се бара од средношколци и од деца да размислуваат на долг рок и да гледаат далеку, а кога во самиот град и во самата околина степенот на видливост е под 10 метри. Во обид да ги снима дел од заканите на просветните работници, новинар на веб портал бил нападнат. Сметам дека овој проблем е систематски, бидејќи не се дозволува критичко размислување. Вчера имаше низа прекршоци од конвенцијата за правата на децата. Го следев бойкотот во гимназијата и сведочев како децата се снимаат од страна на професорите за потоа да бидат казнети. Професор им велеше на учениците дека се манипулирани и ги навредуваше, а кога се обидов да го снимам и да го прашам зошто тоа го прави, тој ми го одзеде и фрли телефонот. И минатата година во Тетово средношколците организираа протест против аерозагадувањето, пошто добија неоправдани и намалено поведение.